Ордановски решил да се трезни од сонот за ЕУ. Глупо е, бе, дечко, да се трезниш за малце. Баш кад трезен ти не им бркаш работа на тие за тебе. Остани си, бе, пијан, бе. Нели во сонот за ЕУ или во некој друг сон. Ќе ти смислат тебе они друг сон за да те опијанат. Башка добро се седи пијан со гранчиња, тендерчиња, емисиичиња за кои се лапаат дебели евричиња. Е, па, брат за брат, еврата за Борјан пак, кој беше озрачен од светото папско зелено светло за влез во ЕУ, сега гледам купуе свеќи, изгледа, и пали шкорчиња во мракот. И од Дуда-ланж на Бране сега му прави Дуда-ланж на Зоки, таче, нејќе многу Дуда-ланж. Тоа да ти било фудбалски клуб од Луксембург, до душа, сите го знаеме, нели? А таче навија за Шкендија, нели, си оди на Шкендија, им честита тамо, што ја знам што тамо, титули, митули, ова, она, купови, мупови. Видовме како се сликаше со Али, со Груби. Он сака грубо, али така. Ем грубо, ред грубо, ред нежно. А сите го бацува, сак си сака да го бацува, а од време на време се. Е, сега нон-стоп грубости, онака, та, та, так. А вие сте многу разочарани, нели? Или само тоа така ни изгледа? А? Вие, мислам, дечкиве што се трезните, што сте озрачени од зелено, папско, светло, свето и така натаму, а? Многу сте разочарани, признајте. А? Е па, џабе шмукавте лижавчиња под маса, бе. Џабе. Свативме. За да успееш овде, имаш само две опции. Под број еден, да се родиш Албанец, и под број два, да имаш бугарски пасош. Македонец да си не е опција. Тоа е казна. А ни се пружа историска шанса прв пат да се чаталиме на многу побогати и посилни држави од нас. Еве бе, искористете ја таа шанса бе, морони. Пардон, мислам, вие од СДС и ДУИ, мислам, овај. Аве, Славјанке, бе, искористи ја шансата, се жалиш дека те критикуваме. Па еве ти шанса на животот. Папни им вето за влез во НАТО на Шведска и на Финска. Ич да не ти чуе, бе. Ич да не ти чуе. Покажи дека и ние имаме суверенитет, бе. Да видат дека не можат со нас така да си играат. Еднаш и ние, бе, на некого вето да стегнеме доста, кој како стигне секоја будала, нас вето ни мава. Па која друг пат ќе ни се отвори таква можност вето да им стегнеме на една Финска и Шведска, еј? Бапни им вето, Славјанке, да се осетиме и ние малку важни дека постоиме, дека ете и од нас нешто зависи во овој посран западен свет на вета, курчење и уцени. Бапни им вето, Славјанке, и ќе станеш втор Гоце Делчев, Ганди и Мендела, три во едно. Оти тоа вето ќе го спаси светот од нуклеарна трета светска војна. Пукни им вето, Славјанке, и твојата фигура ќе дојде на местото на статуата на слободата во Њу Йорк, а ти ќе бидеш и на местото на Гоце Делчев во парк. А како бонус, ќе те качиме и на Букефал на плоштад. А сика ќе отргнеме тамо негде кај ќосето ќе ставиме. Појма не. Шибни им вето, Славјанке, за влез во НАТО, бе, онака, одненаде шибни им, да се шокираат. Да пофаќаме и ние малку сеир тука, бе, малку кој ќе ги ококора тоа дегенериранине европски говеда очите и кој ќе испуштат во шок едно: "Hey, what the fuck? What the fuck? Are you talking to me? Talking to me? What the fuck are you talking to?" Каков кејф ќе биде тоа, бе, Славјанке, бе. Кој ќе се унередат од шок, бе, ја. Ајде, бе, и ти, Таче, бе, ајде, бе, и ти, ајде, дај зелено, не мора папско светло, било какво зелено светло за предвремени избори во октомври. Доста ви беше, Таче, керефекање. Ве видовме уште еднаш каква неспособна багра сте. И никогаш повеќе нема да дојдете на власт, ова сум ви го кажал неколку пати и ќе го повторам пак. И онака си фатен во небрано грозје и со секој ден си ја зголемуваш агонијата. Не може, бе, Таче, ништо да поправиш, само може да одработиш, пардон, да доработиш на урнисување на Македонија, а тоа скапо ќе те чини. Иде, Таче, иде, Таче, дебелата крчмарка со сметката. На крај ти ќе ја платиш за сите нас, наместо миле ми текна, ќе биде таче се штрекна. Колку му затачија, пардон, колку му закачија за греота човекот, така ќе збори народот, таче наоколу. Затоа.